Јас сум Сонја Ивановска, професор на Факултетот за земјоделски науки и храна во Скопје, и некои од вас ме знаат како поборник за зачувување на старите сорти. Но јас ги следам и современите технологии во генетиката и селекцијата за создавање на подобрени сорти растенија. Тие технологии базираат на модификација, односно на промена на генетскиот материјал или на ДНК. Зборот модификација не треба да ве плаши, затоа што буквално сите денешни сорти имаат променета ДНК на некаков начин, преку одомаќинување, преку класична селекција. Уште првите луѓе кои одгледувале растенија, за следната сејдба оставале семе само од најдобрите плодови. Со тоа несвесно ја менувале ДНК. Потоа научниците започнале со селекција, со вкрстување, мутации и други техники, за да создадат родни сорти со многу позитивни особини. Денешниот домат, например, настанал од див вид со многу мали плодови кои се токсични и не се јадат. Во природата исто така се одвиваат промени на ДНК, како спонтаните мутации, преку кои, например, е настанат цитронот со црвено месо. Или спонтано се вкрстуваат различни видови. Така е настаната денешната лебна пченица, која во себе содржи геноми од 3 диви видови. Во 1996 година на пазарот беа пуштени сорти, чија ДНК беше променета преку генетски инженеринг. Во нив беа внесени туги гени, но поради отпорот на јавноста се изнајдоа нови решенија да се променат сопствените гени на растенијата за ние крајните потрошувачи да добиеме поквалитетна храна. Например, се создадоа сорти со подобрен маслен состав, збогатени со витамини, минерали, како ананас збогатен со ликопен или ориз со бета-каротен. Потоа компир кој не потемнува кога ќе се исече. Внесен му е ген од див компир, што може да се случи и во природата. Јаболки што не потемнуваат, преку деактивирање на нивен сопствен ген. Потоа, маслодајна репа, што создава ензим фитаза и така во добиточната храна не мора вештачки да се додава овој ензим. На тој начин се намалува и загадувањето на животната средина, бидејќи преку изметот се изфрла помалку неискористен фосфор. Потоа, сорти пченка, пченица, соја, што се отпорни на суша, во кој е внесен генот сончеглед. И тоа може да се случи спонтано во природата или се прави со класичната селекција. Меѓу последните откритија се техниките за едитирање на гени. Најпознатото од нив е наречена CRISPR. Со неа може прецизно да се пресече ДНК на местото на генот што треба да се промени. Например, да се деактивира генот. Или на тоа место да се внесе ген од друго растение што ќе го подобри квалитетот на производ. Прв производ добиен со оваа техника е домат кој е збогатен со една киселина што го снижува крвниот притисок и релаксира. Неа ја има во зелениот домат, но при зреење се разложува и во црвениот ја нема. Научниците едноставно го исклучија генот за ензимот што ја разложува. Кај нас и кај многу други земји овие производи ги нема. Поради тоа, во светот забрзано се менуваат законите за ваквите растенија што не содржат туги гени. Некои земји промените ги направија уште пред 5 години. Во Европската Унија веќе е во тек подготовка за усвојување на закон за нови геномски техники. Со овој закон, производите што се добиени со едитирање на гени, а при тоа не содржат гени од други видови, нема да подлежат на законите за ГМО, туку ќе бидат третирани како кои било сорти добиени со класична селекција. Во Велика Британија во март оваа година е веќе донесен сличен закон, наречен за прецизна селекција. Ако сакаме да ги добиеме овие подобрени производи и кај нас, едноставно ќе треба да го следиме примерот на Европската Унија.